Во светот се следи веќе долго време информатичката технологија и таа е водечка во светски рамки. За да државата биде прилагодена на ова, треба да ги следи овие текови. Главно сметам дека стратегијата треба да се базира на три мерки, а тоа е финансирање, информирање со пропагандни материјали и едукација. Со подобрувањето на туристичката клима ќе се зголеми бројот на угостителски објекти, етно села, хотели, хостели, ресторани и слично. А на тој начин ќе се зголемува вработеноста. Најнапред да ги искористиме и ИПА фондовите. Поголема урбанизација на сите делови на територијата на општината, заради подобрување квалитет на живеењето и стимулирање на економскиот развој. Субвенции за вработување на лица со инвалидитет, што да се направи, би требало, на пример, да се направи една анализа на пазарот и да се утврди кои компании во земјава нудат услови за вработување на таквите лица и на истите тие компании да им се овозможат поволности.